Нов случај на компјутерски криминал во Штип. Холанѓанец и државјанин на Јужноафриканската република на штипска фирма иззеле 18.000 евра. Криминалот е направен на тој начин што двајцата успеале да ја хакираат интернет комуникацијата на штипската фирма со нејзината партнерска фирма од Холандија. При тоа, на местото на банкарските податоци за холандската компанија, каде штипскиот бизнисмен требало да ги уплати парите, тие во официјалниот документ ставиле своја лична сметка. И штипското правно лице извршило уплата од 18.000 евра на сметката на пријавените, со што истите се стекнале со противправна имотна корист од 18.000 евра или во денарска противвредност од 1 098 000 денари, а на штета на правното лице од Штип. Компјутерскиот криминал во последните неколку години е во пораст, поради што од полицијата ги предупредуваат бизнисмените на особена внимателност во комуникацијата со нивните партнери од странство. Апелираме до правните и физичките лица кои вршат уплати во странство, посебно да внимаваат на податоците, односно банкарските сметки, бидејќи постои можност истите да бидат хакирани, односно променети од криминални структури кои што се занимаваат со ваков вид на криминал. Инаку, само во СВР Штип досега има поднесено пет пријави за случаи поврзани со компјутерски криминал.